Голи, боси, валкани, исплашени, збунети, во несоодветна облека за временските услови и на температури под нулата и на плус 40 степени. Сликата со децении не се менува. Речиси на секој семафор низ улиците и на локациите на главниот град, како и другите градови низ државата, кога ќе застанете со автомобилот, на прозорецот ќе ви се појави детски лик, ќе чуете глас што ќе ве благослови и ќе биде подадена празна дланка што чека некоја пара. Само сакам да кажам дека овие деца се тие деца кои го живеат детството во полн сјај, како што треба да го живеат сите деца. За жал, има многу деца кои се исклучени и од образованието, и од социјалниот момент, и од воспитниот момент, препуштени се на улица. Неретка слика е и на поголемите фреквентни места, како што се плоштадите, моловите, трговските центри, по пеколни температури и нормално во зима може да се затекнат и возрасни како питачат, а истовремено и жени со бебиња в раце. O sabalik kova ci ira tavava. Mi romni mangava, me mangava, me čave mangena. Nae, o milicie vo kam, isto khuvola, šudro, isto avola. Nae kaj te dža te beša, tari država te din dža me ništo fino. Me oven saste, te na so te kera. O sabale butie, te zarandižum što ka hav. Te na zarandižum, nae te haka so amenge avriale. Ake, so te vakera panda. Значи, не примам ни социјално, ни ништо. Како ќе заработиме, така ги хранам и децата. Ако има денес, ќе јадеме, ако нема, ќе трпиме. Социјално не примаме, немаме од никаков ова могуćност од негде да примаме. Децата исто така, некогаш одат од сезон на сезон по грозе, по вишни берба, по јаболки, така нешто. И најголемиот ми е 21 година. Другиот ми е 18, па 17 има, 15 години ќерка, 14, 13, па 7, 8, така. Така се издржуваме. Значи, сиромаштија голема. Нема што да кажеме друго. Eke mangaja kate, taro sabale ci iran e čavenca, me čave la tele mangena, me la mangava, nane kaj te zaradina. I mora te kera butija kate čavenca, ko kam, ko šudro, ko even, taro sabale ci iran, čiko del dešek. Država na pomožinava ništa, samo parkinenava, taro šalteri ko šalteri phirava. Eke me vasten da na dena ki bolnica te džav. Најмногу бројни се децата оставени на улица да питачат. За родителите велат дека се тука некаде. Кои се надлежностите на Министерството за внатрешни работи за спречување на оваа појава? Дали Министерството за внатрешни работи ги санкционира родителите за искористување на детскиот труд? Мерките кои се превземаат од страна на полициските службеници кога има случаи со деца кои питаат, се во планирани и координирани активности со Центарот за социјална работа и полициските службеници пред се постапуваат како асистенција и поддршка на социјалните служби при преземање на мерките од нивна надлежност. Со Министерството за внатрешни работи, кога имаме сознание дека во одредени критични точки има поголем, зголемен број на деца кои питачат, се организираат посети на тие крстосници со цел да се евидентираат тие деца и да се посетат нивните семејства, не да се одземат од страна на родителите и да се сместат во згрижувачки семејства, но тука ни е потребна и помошта од граѓаните. Ние знаеме дека, според податоците што ги имаме, голем број од овие деца што питачат денес, утре можеме да ги најдеме како сторители на определено дело, кои што се причина да бидат сместени или во јавна установа за сместување на деца со воспитни проблеми, или пак понатаму да проследат до малолетнички затвори или да имаат веќе досие отворено како криминалец. Кои други чекори ги превзема Министерството за труд и социјална политика? Како позитивен пример би ги навела лицата кои што се сместени во Визбегово и кои што живеат со поддршка. Најголем дел од тие лица беа без никаква лична документација, но со помош на невладината организација која што таму работи заедно со нас, на сите лица им беа обезбедени лични документи, остварија право на гарантирана минимална помош. Сите деца се вклучени во процесот на редовно образование, а одреден дел од лицата беа вработени и во одредени комунални претпријатија во склоп на неколку општини на градот Скопје. Се надевам дека тоа ќе биде позитивна практика и во иднина. Од какви семејства потекнуваат овие деца? Колкав е нивниот број? Еден дел од нив се дисфункционални семејства, каде што имаме дечиња со еден родител, разведени родители, проблематични родители. Сама сум, без маж, со малолетни деца, немаме никаква помош. Никој не доваѓа да не посети, помош да ни донесе. Така не знаеме како ќе живееме ние овде. Маж ми е умрена, двете деца имам у затвор. Тоа ми беше сна, овие ми се внучиња. Сега ош едно, две деца малолетни, внучињата ми остана со мене. Значи, ја немам никакво средство немам. Во врска со питачењето, не треба многу да се зборува. Доволно е да се излезе, да се прошета низ центрите во градот, вклучително и во градот Скопје, и ќе забележите голем број на семејства, па и сами деца, како со испружена рака питачат или едноставно вршат некои работи кои што не се дозволени за деца. Во нашиот град имаме, можам да кажам, околу 30-тина, 40 деца, кои што можеме секојдневно да ги видиме на улиците кај нас. Најчесто спомнав на кои локации и го гледам како сериозен проблем за злоупотребата на самите деца, затоа што овие деца, нивното место е во училишните клупи, не да се на улица. Некогаш, посебно во летниот период, и во огромен број, по 2000 деца на крстосниците, по дадени рачиња, некогаш и зиме и лете на плус 40 степени. Тоа се деца кои се принудени, некогаш и од своите родители, а некогаш и од организирани криминални банди кои ги злоупотребуваат децата за да заработат пари. Тие имаат норма и таа норма мора да ја постигнат, во спротивно добиваат и ќоте ги малтретираат. А во 2013 година, кога го направивме истражувањето, покажа дека од 2004 до 2013 година само повеќе од 600 деца беа евидентирани само во градот Скопје. Дополнителната анализа која што направивме последователна после две години покажа намалување на бројот на децата, меѓутоа и тоа не е реална бројка, од причина што центрите за социјална работа ги евидентираат само оние деца кои што ги имаат нотирано и ставено во систем, односно за кои што имаат отворено некакво досие, семејство и така натаму. Немаме бројка, затоа што таа бројка се менува на дневно, на неделно. Ево, гледате сега, нема никој, можеби децата веќе и одат во училиште. Таа бројка се зголемува во текот на летните месеци, но во одредени делови од летото, кога одат на Гроздобер, знае таа бројка да се намали, а тоа е овој период од годината. Поголемиот и значителен број од овие деца на улица немаат и не поседуваат никакви документи за идентификација. Ова претставува уште поголем проблем за нивно вклучување во општествените текови. Во Република Северна Македонија идентификувани се 680 лица неевидентирани во матичната книга на родените. Во таа бројка се внесени лица од 0 до над 60-тина години. Од тие 680 лица или можеби повеќе, над 90% се припадници на ромската етничка заедница во различни делови на Република Северна Македонија, а најголемиот дел се наоѓаат во градот Скопје. Дека официјално има 330 деца нерегистрирани, меѓутоа, знаете, секогаш бројката е сивата бројка 1 спрема 5. Може да биде 1 спрема 10. Значи, може да бидат и 2000, и 3000. Замислете, тие се деца фантоми без извод на матична книга на родените, не само што се дискриминирани, туку тие не постојат. Тие може да бидат киднапирани, грабнати, се работи трговија со деца, со нивните органи. И срамота е за една држава која ја ратификувала Конвенцијата за правата на детето да дозволи да има сѐ уште деца без извод од матична книга на родените. Нашата држава е потписник на многобројни конвенции за заштита на детските права. До неа истовремено се спроведуваат и безброј препораки. Но дали државата ги имплементира и ги спроведува тие препораки? За жал, мора да констатирам дека нашите искуства не се позитивни и поволни во однос на спроведување на препораките што Народниот правобранител ги дава и повремено, но и секоја година при изготвување на годишниот извештај. За жал, овој феномен ни се појавува постојано и тој се констатира, и мерките често пати се времени, адхок, кои всушност не даваат резултат. Ние собравме Македонската коалиција за правата на децата и оваа година доставивме извештај до комитетот на 32 невладини организации. Дури имавме и детски алтернативен извештај, кај го посочивме фактот дека во Македонија сѐ уште има деца на улица. Препораките од Комитетот за правата на детето ќе стигнат до владата на Македонија и после тоа треба да вршиме притисок за да се подобри ситуацијата. За жал, често пати одговорот на институциите, тука пред се мислам на министерствата, е дека при идно разгледување на евентуални измени на прописите, односно законите, ќе бидат земени во предвид овие препораки. Не, така не се решаваат проблемите. Нашите препораки треба сериозно да бидат сватени и веднаш Народниот правобранител да биде вклучен во процесот на измени на тие прописи, зашто најчесто се забораваат препораките и измените на прописите се случуваат без вклучување непосредно на институцијата Народен правобранител. И на крај да резимираме. Гледаме, коментираме, но сепак сликата не е променета. Потребно е поголема ангажираност и вклучување на локалните единици за грижа на своето социјално население. Тука се вклучуваат и децата на улица за нивна реинтеграција и ресоцијализација. Нормално да не заборавиме, тука се и државните институции со своите трајни и правни системски решенија за вклучување на невидливите, нарочито за децата на улица, и почитување на многобројните потпишани меѓународни конвенции за заштита и права на детето на улица.